Здраво! Малко хаотичен денов, а? Излегов да вземам чист воздух и брзам за на работа. Знаете дека секој има право на чист воздух на местото каде што живи и работи, нели? Да, ама во Скопје живеам. Секој има право на чист воздух без разлика каде живе, каде работи, колку заработува, дали е стар или млад. Сватив. Ама да, постојат денови кога не седише како денес. Имате право и на чиста вода за пиење, да. На секаде во државата. Имаш право и на информации за состојбите во животната средина. И можеш да се вклучиш во донесување на одлуки за животната средина. И имаш право на правна заштита и правда доколку истите тие права ти се прекршени. Добро, ма важи тоа кај нас. Знаеш дека група граѓани тужат за аерозагадувањето во Скопје? Други за Битол. Во Струга тужат за дивата депонија. Постојат активни процеси и против компанији, кривични пријави против функционери кои не превземале действија за заштита на животната средина. Чистата и здрава животна средина е основно човеково право кое е загарантирано дури со Уставот. И сите мораме да се бориме за него. Имаш право. Одиме? Со кола сум јас. Чистата и здрава животна средина е основно човеково право. Имаш право на пристап до еколошка правда. Имаш право.